Одземање на македонско знаме на ракометниот надпревар меѓу Македонија и Холандија. Одземање на македонското знаме на ракометниот надпревар меѓу Македонија и Холандија предизвика многу реакции во јавноста. Според извештаите, хрватските редари кои беа задолжени за обезбедување на арената во Хрватска одзеле знаме од мало дете, што предизвика критики и гнев кај македонската јавност. Овој чин се смета за непочитување кон македонските символи и навивачи, особено затоа што знамето е национален символ кој не представува никаков ризик. Ваквите случувања неретко се толкуваат како продолжение на одредени политички и национални тензии во регионот. На овој начин спортот, кој треба да обединува, станува поле за националистички провокации или неправди. Инцидентот со одземањето на знамето, особено на дете, е навистина неприфатлив и испраќа погрешна порака за вредностите на почит и толеранција што спортот треба да ги промовира. Ова покажува дека организаторите на вакви настани, без разлика на државата, имаат обврска да ангажираат редари кои ќе бидат професионални, неутрални и способни да ја одржуваат безбедноста без предрасуди или провокации. Секој обид за поттикнување тензии или национализам на вакви сцени само го нарушува духот на спортот. Доколку официјалните органи не преземат мерки за ваквите случаи, тоа само дополнително може да ги продлабочи постоечките тензии во регионот. Спортот треба да обединува, а не да разделува. Навистина е неприфатливо кога индивидуални постапки или групи луѓе се водат од идеологии кои поттикнуваат нетолеранција или предизвикуваат поделби. Историјата на фашизмот во регионот остава трајни траги, но важно е денешните општества, особено во јавни сфери како што се спортот, да се стремат кон промовирање на почит, инклузивност и разбирање. Спортските надпревари треба да бидат простор каде нациите се надпреваруваат со достоинство и меѓусебна почит, без политички или националистички провокации. Хрватска, како земја членка на Европската Унија, има обврска да осигура дека ваквите однесувања се строго санкционирани, особено кога се случуваат на јавни места или настани со меѓународно значење. Ова не е само прашање на спорт, туку и на создавање пример за тоа како треба да се почитуваат сите, независно од националноста или историјата. Преземањето конкретни мерки против ваквите поединци би испратило порака дека фашистичките идеи и националистичките провокации немаат место во модерните општества, посебно на платформи како што е спортот, кој е символ на обединување. Сето ова се случи на 17 јануари 2025 година. Македонската ракометна репрезентација се соочи со Холандија во надпревар од групната фаза на светското првенство. Надпреварот заврши со пораз за Македонија со резултат од 32-37. Надпреварот беше обележан со контроверзно судење од страна на данските арбитри Мац Хансен и Еспер Мацен. Холандската репрезентација доби 12 пенали, што е невообичаено висок број за еден надпревар. Голманот Никола Митревски изјави дека судискиот критериум повеќе им одговарал на холанѓаните и дека било тешко да се брани против нив со такво судење. Генералниот секретар на Ракометната федерација на Македонија РФМ, Филип Милошевски, најави дека РФМ ќе поднесе жалба до Меѓународната ракометна федерација ИХФ за судењето на овој надпревар, наведувајќи дека ваквото судење е под секое спортско достоинство. По завршувањето на надпреварот, дојде до инциденти предизвикани од дел од македонските навивачи кои реагираа на судењето. ИХФ реагираше со барање до организаторите да ги зајакнат контролите на влезовите во арената и да затворат дел од трибините за тимските клупи. Дополнително, РФМ беше казнета со 10.000 швајцарски франци поради недоличното однесување на навивачите. И покрај поразот, македонската репрезентација продолжи со надпреварите и на 19 јануари ја совлада Гвинеја со 29-20, со што обезбеди пласман во главната групна фаза на светското првенство. За време на надпреварот меѓу Македонија и Гвинеја, одржан на 19 јануари во Вараздин, неколку македонски навивачи
беа агресивно исфелени од салата од страна на обезбедувањето и полицијата. Причината за нивното отстранување не е официјално објавена. Сепак, обезбедувањето беше зголемено поради претходните инциденти на надпреварот со Холандија, а на влезовите се вршеа строги претреси, при што се одземаа знамиња со сонцето од Кутле. Вакво нешто не може да се третира никако, освен како продолжување на фашизмот, кој изгледа се уште постои во таа држава, а нарочно во Европската Унија, која настојува да го растури и тој останат мал дел од Македонија.